Постои ли корупция в спорта в Македония? За не, не треба ни да се праша дали постои. Ясно и очигледно се гледа и по стадионите, по надпреварите, како се одвиват се, како течат надпреварите, какви резултати се. Секако дека постои, нема, не сме ни да се праша, под знак прашалник не се става тоа дека нема, има 100%. Да. Како ја прифаќате вие таа ситуација како верни навивачи на, на футбол, што се секој ден овде на трибините? Како ја прифаќаме? Нас не праша никој дали ја прифаќаме или не ја прифаќаме. Ние сме тука да навиваме за Вардар, за репрезентација, да поддржуваме. Тука треба некој друг да реагира во корен да се изаче тоа. Мислам, тоа више пуштило од лава ги корени. Значи треба да се најде некој сварно фраер што ќе испадне и ќе го пресече тоа во корен. Ние што да одговориме на тоа, немаме ние ингеренција да ги решаваме тие работи. Сте били ли некогаш присутни на надпревар за кој подоцна излегло дека надпреварот е наместен? Сме биле присутни, можам да посочам надпревар, би тоа 7-8 години Вардар Слога. Надпревар се играше во стадионот во Чаир, каде Вардар прими голот, мислам имаше првин сомнителен фаул, досуден за слободен удар и без знак на судијата, она во место ние што се шутираше и беше постигнат гол, кај што сите дури играчите на Слога беа изненадени дека е признат голот и на цела публика беше сите беа изненадени, пошто присуствуваме на тој надпревар, тој гол беше признат. Потоа се искочи дека судијата на тој надпревар, не знам, добило од раководството на Слога, не знам таму дали пари, дали не знам Станли кола, 99% на превод сите знаеа веќе дека бил наместен и сите што присуствува онаку видува дека на превод беше наместен. И такви на превод има уште не знам, уште многу би наброиле како се менјаат фудбалските влади во фудбалов конкретно, така се јавува по некој сомнителен надправ и тоа минимум по 2-3 во сезона, минимум зборам, значи каде што збориме за нашиот клуб, се за другите не знам, али за нашиот се гледа дека се форсираат одредени клубови, нека ти самиот наш клуб е вмешан во Вардар, е вмешан во такви скандали што за нас не е прифатливо, али пробуваме, значи да не може, ние не сме тие што би се што би го искоренили тоа, али дури не се реши како еве случаи во Италија со казни ригорозни со. Како е тогаш чувството на пример вие кога сте на надпревар на трибините, а знаете дека надпреварот е наместен? Како е тогаш вашиот дух, вие како фанатици на таа екипа навивате за тој надпревар? Чувството е први никакво, мислам, ние однапред никад не знаеме дека е надпреварот, но со самото присуство, пошто ние сме нонстоп присутни, можеш да видиш дали играчите се залагаат, не се залагаат, значи може да имаат да се деси да имаат некад лош ден, не знам, да не можат да погодат гол или така натака, но се гледа надпревар што е добро изрежиран, што е бламажа, буквално бламажа. И за тие луѓе што доаѓаат овде, буквално ги бркаат од стадионите. Се, како да не ќе да играат за публика, овде буквално во Македонија се игра футболот со самите себе, играат за некое лично задоволство за раководителите што го водат футболот, не им причинува да гледаат полни стадиони. Ја бар така мислам дека не им причинува да гледаат исполнет стадион, да има навивачи. Пошто не знам, и се реков, дури нема казни, дури не се казнат одредени клубови, функционери, нема никада се искорени. Иначе постои во Македонија, дефинитивно постои корупција, местење на надпревари и така натака. А што е тоа од корен што треба да се измени? Кај треба да гледаме да го решението? Да се изврадат пред се луѓето што седат во клубовите, луѓето во федерацијата се главните, мислам, режисери на целиот настан. Мислам, првин почуваме од федерацијата, значи не се чисти луѓето, па се до клубовите. Значи на некој му одговара така да биде, чим федерацијата го толерира тоа што го прават фудбалерите, значи нив им одговара тоа да биде. Значи во корен да се изече, треба да се сменат сите одговорни луѓе моментално во федерацијата, во поедени клубови, сите знаеме, јавна тајна е кој има највеќе наместени надпревари, како се местат надпревари,